Околу 25.000 килограми тутун тип Вирџинија и уште шест ниви со насади од истиот тутун пронајдени во селото Могила. По акцијата која викендов ја спроведоа Секторот за внатрешни работи од Битола и Државниот инспекторат за земјоделство. Тутунот е пронајден при извршени претреси кај пет физички и едно правно лице, а врз основа на наредби од Основниот суд Битола. Од страна на Државниот инспекторат за земјоделие издадени се пет платни налози во износ од 1000 евра на пет физички лица и еден платен налог во износ од 20.000 евра на правно лице или вкупно шест платни налози во износ од 25.000 евра. Истовремено, од страна на Државниот инспекторат за земјоделие издадени се три решенија за разорување на ниви, а во постапка се издавање на уште три решенија за разорување на ниви кои што се насадени со тутун тип Вирџинија. Тутунот од типот Вирџинија во Македонија не смее да се произведува затоа што ниту една компанија не пројавила интерес да склучи договор за откуп на овој вид. Иако Вирџинија е главна состојка на цигарите кои се произведуваат во земјава, сепак комбинатите го увезуваат, а тутунарите не смеат да произведуваат без договор. Надлежните најавија дека и понатаму ќе продолжат со мерки и активности за откривање на нови случаи со насади на тутунот од типот Вирџинија.